Добро дојдовте на мојот YouTube канал. Збирка Демидович, глава 2, деривации на функции. Задача 357. Значи, се бара израчунете деривација у функција y рама на тангенс од x. Задачата е со звездички, значи малце потешка, и тоа не е премногу тешка. Значи, y' по дефиниција е лимес од, на место x право имате x плюс делта x, значи тангенс од x плюс делта x, минус тангенс од x, тоа би е делта y фактички, врз dx, врз делта x. При тоа, делта x да тежи ка 0. Сега што правите? Овој тангенс го запишувате како синус врз косинус, бидејќи аргументот x плюс делта x ќе биде синус од x плюс делта x врз косинус од x плюс делта x. Овој тангенс од x го запишувате како синус од x врз косинус x. Тоа препишувате останува делта x. При тоа лимесот е од делта x тежи ка 0. Се ово го средувате, барате заеднички назас, назас ќе биде косинус од x, косинус од x плюс делта x. Овој синус од x плюс делта x ќе умножи косинус од x, знакот ќе биде минус, и синус од x ќе множи со косинус од x плюс делта x. Сега, ово овде горе, според оваа формула од тригонометрија, ви е фактички синус од, во заграда, x плюс делта x минус x. Значи, ако имате синус од алфа минус бета, ќе имате синус од алфа косинус од бета, минус косинус од алфа, синус од бета. Сега, фактички, алфа ви е x плюс делта x, а бета ви е x. Така да, овдека ќе имате синус од x плюс делта x минус x. А овдека, двојната тропка средувате, ќе имате делта x помножено со овие косинуси. Сега, овој x и овој x ви се крати, и ќе имате лимес од синус од делта x врз ово овдека долу. Пардон. По дефиниција, синус од делта x го разложувате лимесот на овој дел, а тој лимес по дефиниција ви е единица, значи лимес од синус од делта x врз делта x, која делта x тежи ка 0 е единица, пута лимес од ова овдека долу. Значи, ќе имате 1 пута лимес од 1 врз косинус од x, косинус од x плюс делта x. А бидејќи делта x ви тежи ка 0, значи x плюс 0. Фактички, ќе имате 1 врз косинус од x помножено со косинус од x. А тоа ви е 1 врз косинус на квадрат од x, или по старо секанс на квадрат. Можете вака да го расставите резултатот. 1 врз косинус на квадрат. Толку во оваа задача, значи, битно беше да знаете оваа формула. Значи, имаше малце посетување од тригонометрија. Без тоа, тешко ќе се реши таа задача. Доколку ви се допадна, лайк и subscribe на мојот канал.